Годинава виничката публика ќе има ретка можност да ужива во изведбите на повеќе меѓународни уметници, професионално докажани во баскер перформансите од Австралија, Канада, Аргентина, Полска, Италија, Нов Зеланд, Германија, Ирска, Јапонија, Колумбија, Боливија. Баскер перформансот четврток е со почеток во 19 часот, додека в петок е со почеток од 18 часот. Според Пане Темов, организатор на фестивалот, целта на оваа значајна културна атракција која се организира 9 години е со смеа да ги зарази жителите на сите градови во Македонија и да внесе ведрина во сѐ повеќе заборавените места во државата. Карванот што носи среќа оваа година гостуваше во повеќе градови низ Македонија во периодот од 29 мај до 30 јуни. Прв град домаќин на Баскер карванот беше Гевгелија, потоа продолжи во Кочани на 30 и 31 мај. Во Скопје официјалната програма започна на 6 јуни пред Музејот на ВМРО во центарот на градот. Скопскиот Баскер Фест траеше 10 дена, сѐ до 15 јуни. Авантурата на Баскер Фест продолжува и во туристичкото градче Банско во Бугарија. Целиот патувачки фестивал ќе трае до 30 јуни.